Вечерва на истокот нестабилно време, наместо со поройни дождови, ветер и град. Попладне во вечерните часови ќе има локален развој на нестабилна облачност со пороен дожд, грмежи, како и услови за изолирано невреме, проследено со засилен ветер и појава на град. Повеќе услови за нестабилност има во источниот дел од земјата. Повеќе имаме тука, значи, Берово, Крива Паланка, тие, значи, што се крајниот исток, како и, ете, може и Виница. Утре многу посвежо време, но стабилно. Од викенд температурите значително ќе растат, а од почетокот на следната седмица не очекува повторно пеколно време. Што се однесува до времето, утре ќе имаме сончево со мала до умерена облачност, нешто посвежо поради спуштање на малку посвежа воздушна маса од север, значи ќе имаме утре посвежо, стабилно време. Ќе дува умерен северен ветер, дневните температури, еве, за Штип очекуваме да достигне само до 31 степен, што значи дека значително посвежо од денеска. Во наредните денови, поточно во деновите од викендот, ќе имаме сончево и многу топло време. Дневните температури повторно ќе бидат во пораст, така што, еве, во сабота очекуваме температури до 38 и 39 степени недела, а во првите денови од следната седмица и повисоки температури.